Анкетата за пратеници во источниот регион ВМРО-ДПМН ја започнува од Штип. За почеток, дознава телевизија Стар, на листата ќе се најдат следниве пет имиња: Надица Танчева-Тулиева, Трајче Димков, Бојан Кереместевски, Данче Николовска-Вратеовска и координаторот на ВМРО-ДПМН е Штип Никола Мицевски. Според истите извори, оваа листа не е конечна и во наредните денови таа ќе се надополнува. Можно е на неа да се најдат и доктор Владко Миташев, Љубе Здравков, Сузана Николовска и други кандидати за пратеници. Во меѓувреме, присуството во источниот регион го засилува и гром на Стефче Јакимовски. Тој синоќа беше во Делчево и на темата пратеници за телевизија Стар изјави: такви кандидати ќе дава граѓанската опција за Македонија, кои што граѓаните ќе ги почитуваат и кои што ќе ги вреднуваат според нивните резултати. Овој црно-бел свет веќе ние го фарбавме, веќе им ги измешавме картите, веќе гром го има на сите анкети, на сите рейтинг листи, без разлика дали се работи за провладени или опозициони, или се работи за објективни анкети. Нашите очекувања се дека ние ќе бидеме парламентарна партија и ќе учествуваме во работата на владата на Република Македонија. СДСМ се уште не ги открива своите адути за пратеници, но во јавноста ја има се повеќе. Денес беше организирана нова пресконференција. Драги преродбеници, ако изминатите години градевте, вработувавте, реализиравте, не партизиравте, тогаш без страф оставете го народот слободно да ја избере вистинската опција. Оставете ги административците, директорите, професорите да го работат она за кое што се платени и не присилувајте ги да бидат дел од вашата гласачка машинерија. Престанете да ги присилувате вработените, волонтерите, договорно ангажираните да ви носат списоци на сигурни гласачи. Престанете да манипулирате со оние од кои што зависите. За кандидати за пратеници јавно се уште не се зборува, но во СДСМ постапката за нивен избор ја почнаа од денес. До петок трае рокот за само кандидирање на пратеници, но и постапката за нивно кандидирање преку местните одбори. Имињата кои ограноците ќе ги предложат за свои кандидати во сабота ќе бидат усвоени на седница на извршните одбори и пратени до централата која ќе го има последниот збор.